Очекувам дека во најскоро време ќе биде реализирана и ќе биде отстранета ова историска неправда и тоа узурпирано место од страна на тој господин ќе биде решено со легитимно враќање на легитимен председател избран на Конгрес на Сојуз на синдикати на Македонија. За жал, капацитетот е многу лимитиран во овој момент на Сојузот на синдикатите на Македонија. Гледавме некои штрајкови со празни столчиња, што исто така еден историски преседан. Исто така гледаме дека нема конкретни барања до владата со цел за реализација, ниту има некоја желба за соработка. Очигледно, иако владата на некој начин настојуваше да го анимира социјалниот диалог, тоа очигледно дека Сојузот на синдикатите на Македонија, а посебно тој господин кој го има узурпирано тоа место, не го искористи. Значи, потребен е еден активен пристап, една активна соработка со сите политички партии, со владата, како би можело да се интервенира со конкретни мерки.